Барање за вршење на државна ревизија може да поднесе секое физичко или правно лице за сите институции, државни институции или било која заинтересирана страна. Барањето се доставува до Државниот завод за ревизија на едноставен начин и форма за тоа и нема некоја посебна писмена или законска процедура за поднесување на барање за вршење на ревизија од страна на Државниот завод за ревизија. А потоа, дали барањето за вршење на ревизија ќе влезе во годишната програма на Државниот завод за ревизија за односната година се утврдува врз база на критериуми кои ДЗР ги има изградено или поставено во упатството креирано за таа намена. Во однос на тоа колку би чинела ревизија на одреден синдикат или за било која институција, во принцип државната ревизија е бесплатна, средствата на ДЗР се обезбедени од страна на буџетот на Република Македонија, а се утврдени од Собранието по претходен предлог од страна на Државниот завод за ревизија.